Така, човече, вчера имав симулакрум, с които се дерида и ми тикна гениална ствар, човече. Кованица, човече. Демократура. Гениална ствар, човече. Демократия или демократура? Ла-ла, ей! Има да им улетаме у дискурс, абе, главистичка демократура. Има да го деморализираме либерал върховизмот на вамаровците. Ким месенджер, шо ви кажа, бе ти? И после комунизъм бил лош. Ах, портокаловото груевче. Како цртаниот филм «Портокаловото сандаче». Ей, келяв! Да, държи дистанца, слушаш? Априори си, ау, човече! Абстрахирай го малко, бодрияр! Па зошто сум јас тогаш на платформава? Ей, преку више! Што на бе ова, бе, ало? Абе, нели на платформа нафта се вади? Од кога тоа на се јаде преку више, јасно? Вич не си фенси, бе, човеч. Шо ти правам? Come on, slaves. I mean, slavs. This is not place for talk. Move your greedy asses and work.